Започнал со велосипедизам, а продолжил со мотори, следејќи го својот татко. Младиот Кирил Григоров од Штип има голема љубов кон моторите. Започнал рекреативно, но денес има резултати кои се за почит, а минатата година стана и шампион во категоријата во која се натпреварува. Уште од мали нози почнав прво со велосипед и тоа екстремно возење. Сум се натпреварувал во Пелистер, во Боровец имам одено во Бугарија, имам се натпреварувано во Прилеп, на Топтеш и тоа така почна. Потоа продолжив со мотор. Досега сменив три мотора, од кои прво почнав со помала кубикажа, од 85 кубика, потоа на 250 кубици мотор, кој беше тој Хускварна, потоа го сменив на моменталниот мотор кој е Ямаха 250 кубици од 2021 година. Григоров за М телевизија ги раскажал своите почетоци кон овој спорт и успесите кои ги постигнува. Почнав прво во 2021 година, каде што се тркав во Берово, потоа се имам натпреварувано во Делчево, на Голак планината, се имам натпреварувано во Скопје, Орман, каде тоа беше во класата на мотокрос, тоа е кружна трка, кој освоив четврто место. Моментално што ги носам првите две награди од прво место, тоа се од ендуро со моменталниот мотор. Има два типа на возење, тоа е мотокрос и ендуро, во кој од ендуро станав државен првак, а додека во мотокрос тоа се кружни трки со скокови, со повеќе конкуренција во исто време, околу 20 тркачи кои тргнуваме во исто време и тоа е разликата. За 2025 година тој е шампион во категоријата во која се натпреварува. Резултатите му значат многу, бидејќи, како што вели, се вложил и многу, а тоа е мотив повеќе во иднина за уште поголеми резултати. Овој спорт бара и голема физичка подготвеност, дисциплина, тренинзи и добри подготовки. Тренирам редовно, тоа е многу битно, дисциплината. Тренирам кросфит и на бокс моментално. Тоа ми се рекреативни тренинзи кои што се спремам физичката активност. Стварно многу значи, бидејќи вложив многу труд, многу дисциплина. Редовно вежбав на нашата стаза што имаме овде во Штип, во Пребег со Петар Мијалков и тоа исклучително ми значеше. Како што вели младиот штипијанец, кој е влюбеник на овој спорт, желбата за истиот е голема, но финансиите се уште поголеми. Желбата е голема, но финансиите се уште поголеми. Јас сам се финансирам моментално, немам никакви спонзори, и како што реков, рекреативно се натпреварувам, но резултатите одат високо. Кирил Григоров има 19 години. Вели дека сѐ уште е млад за да одлучи дали професионално ќе продолжи со овој спорт, бидејќи најголемата пречка се финансиите. Новата сезона треба да започне кон месец април, а тој се подготвува и се надева дека и во 2026 година ќе има големи резултати, дека одново ќе застане на шампионскиот подиум, како што тоа го направи за 2025 година.